За вашето утрешно мени како главно јадење ви предлагаме да подготвите свежи свински ребра со рузмарин и лимон. За подготовка на ова јадење за четири лица потребни ви се следниве производи: 1 килограм свински ребра, 1 килограм лупени компири, два лимона, две гранчиња рузмарин, три чешниња лук, половина лажица зачин, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребно време за подготовка на ова јадење е 70-ина минути. Прво на даската за сечење свинските ребра ги сечкаме на парчиња. Ребрата ги посолуваме. Ги наросуваме со мелен црн пипер. Потоа ги промешуваме ребрата со раце за да ги впијат зачините. Во меѓувреме, претходно излупените компири ги сечкаме на кругови. Исечканите компири ги ставаме во тава за печење. Врз компирите ги редиме свинските ребра. Гранчињата рузмарин ги кинеме на парчиња и ги додаваме во тавата. Чешнињата лук пак ги гмечиме со нож и ги додаваме во тавата. Во тавата наросуваме зачин. На ситната страна од рендето во тавата рендаме кора од лимон. Потоа содржината во тавата ја попрскуваме со масло за јадење. Налеваме околу 400 милилитри вода. Тавата ја затвораме со фолија. Потоа тавата ја ставаме во рерна. Динстаме 30-ина минути на температура од 200 степени. Потоа ја отстрануваме фолијата и печеме додека ребрата не поруменат. Ја вадиме тавата од рерна и ја ставаме на работната маса. Со лажица решетка вадиме од свежите свински ребра со рузмарин и лимон и ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со гранче целер на средината на чинијата. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Вранец со темно рубин црвена боја и арома на суви сливи, капини и рибизли. Се служи на температура од 16 до 18 степени.